Добро вечер. Второ издание на Дневникот на телевизија О2. Во него за пешачката патека од мостот до Свети Стефан, градоначалникот на Деврца, сконцентриран во развивање на рурален туризам. Ресторанот кај Крчево Деврца се поатрактивен за посетителите. Колку стружани се задоволни од струга. Настанот во струга кога кучиња скитници искасаа случајни минувачи ги вознемири сите. О2 денеска разговараше со дресерот на кучиња Евто Стојановски. Тој објаснува како да се заштитиме доколку забележиме бесни кучиња пред нас. О2 денеска низ Охрид бараше графити и разговараше со авторот на истите. Младите против говорот на омразата. Од дневников за акциите на езерската полиција, но и за хуманитарниот гест на специјалните единици на Министерството за внатрешни работи. Гледајте не. Започнува изградбата на шеталиштето од кај мостот. Општина Деврца го заживува руралниот туризам. Хакери нападнаа. Со сајбер напад извлечени стотина милиони долари од сметки на повеќе од 100 банки од 30 земји. Фирмите Евростил од Охрид и инсталација од Кичевското село Лапкиндол се фирмите кои се избрани во наредните 12 месеци да изведуваат променадата на брегот на Охридското езеро. Предвидено е на овој дел од Охридското крајбежје да се изведе шеталиште наменето за пешаци, како и патеки за велосипедисти и ролерџии. Свечениот почеток на изградбата на патеката ќе следува наредните денови. Избрани градежните компании што ќе изведуваат променадата на брегот на Охридското езеро, на потегот од мостот кај каналот Студенчишта до местноста Свети Стефан, фирмите Евростил од Охрид и инсталација од Кичевското село Лапкиндол треба во зацртаниот временски период од 12 месеци да ја реализираат првата фаза од проектот, со што постоечката патека од центарот на Охрид до каналот Студенчишта ќе се прошири понатаму и кон некогашниот хотел парк. О2 од извори од општина Охрид дознава дека во првата фаза ќе се изведат 400 метри на потегот од мостот до Горица. На овој дел од Охридското крајбрежје ќе се изведе шеталиште наменето за пешаци, велосипедисти и ролерџии. Предвидено е патеката да биде широка 12 метри, од кои 8 метри патека за пешаци и по 2 метри патеки за велосипеди и ролери, како и за достава на роба. Покрај изведбата на замислените патеки, предвидено е да се постави ново осветлување и урбана опрема долж целото шеталиште. Нашите извори до општината нагласуваат дека општината ќе финансира 200 метри од патеката, а преостанатите 200 метри ќе се финансираат со средствата добиени преку ИПА фондовите. По изградбата на првата фаза, општина Охрид ќе премине на спроведување и на втората етапа од проектот, која подразбира целосна изведба на променадата до местноста Свети Стефан. Од локалната самоуправа најавуваат дека изградбата на патеката ќе следува наредни денови, што ќе биде означено со свеченост. Една од основните заложби на градоначалникот на општина Деврца Игор Трајковски е развивање на руралниот туризам. Старите куќи да се пренаменат во атрактивни туристички дестинации со помош на неповратни финансиски средства од ИПАРТ програмата. Засега нема голем интерес кај жителите за вакво нешто. Во Црвена вода ќе се дава под концесија државното земјиште со цел да се изгради туристичка викенд населба, додаде градоначалникот на општина Деврца. Ке се развива руралниот туризам во општина Деврца. Градоначалникот Игор Трајковски истакна дека подрачјето на општината представува живописна рурална средина која за жал досега е неискористена. Сите заинтересирани кои сакаат да изградат куќи или некој туристички комплекс, како и собствениците на куќи со стара архитектура од камен и кали со специфични дрвени чардаци, чија архитектура е уникатна и специфична во денешно време, ке може да достават проекти да аплицираат за добивање на неповратни средства за развој на туризмот од ИПАРТ програмата. Проблемот е тоа што самите жители на општина Деврца не пројавуваат некој интерес за адаптација на тие стари куќи. Бард програмата финансира такви работи, така да апелирам и до жителите да пројават интерес. Трајковски потенцира дека средствата на ИПАРТ програмата наменети за заживување на туризмот во руралните средини би помогнале да се вратат младите во своите родни места каде што пораснали нивните родители. Општина Деврца изобилува со природни убавини како белчиските сини вирои, горнополските извори во Велме и Слатинското езеро во Слатино, водопадите во Црвена вода и многу други убавини. Во село Црвена вода предвидено е како викенд населба на државно земјиште ќе се продават парцели кои што ќе можат заинтересираните да купат и да изградат викенд куќи.
Можноста да се развие рурален туризам е огромна ако се земе во предвид дека многу индивидуални семени куќи во Дебрца може да се претворат во уникатни места вредни да се посетат. Дебрца развива туризам. Во селото Белчишта веќе 2 месеца постои и работи ресторанот кај Крчо. Собствениците на истиот велат дека за нив поттик плюс да успеат во привлекувањето што поголем број посетители е и традиционалната кујна која што офаќа питулици, ѓомлезе, бакардан и домашно сготвени манџи. Сите се добре дојдени, и домашни, и гости од надвор. Нашата цел е да заживеат селата од овој дел, додаваат собствениците. Ресторанот кај Крчо веќе 2 месеци функционира во село Белчишта. Светлана Митреска-Крстановска заедно со својот сопруг се одлучиле да го отворат ресторанот кој станува познат со понудата на традиционални јадења од овој дел. Како питулици, ѓомлезе, бакрдан, домашно сготвени манџи со една и единствена цел да заживее овој крај. Ова е почеток, ова е тест, проба, упорност и идеја наша да им докажем на сите дека селата не треба да умрат. Треба да заживеат. Ние знаевме дека доаѓаме на рушевина, дека ова треба од темел да се почне, некој мора да почне. Имаме многу идеи, сакаме со заеднички сили со градоначалникот на општина Дебрца да го развиеме руралниот туризам, објаснува Крстановска. Има многу напуштени куќи во овој дел. Со нашиот ресторан сега има каде и да јадат и да преспијат како домашните, така и гостите од надвор, додава собственичката на ресторанот кај Крчо. Значи, и за домашни и за наши ќе се потрудиме максимално. За да секој добре дојде овде во држава, значи од нашиве од Македонија, од соседите, од диаспората, не е никаков проблем, од диаспората се плашат, срушена им е куќата, нема кај да дојдат. Наша најголема желба е да заживеат селата кои замираат. Се што е во рамките на нашите можности ќе направиме со цел да привлечеме гости и да го развиеме постепено руралниот туризам, вели Крстановска. Непознати хакери успеа да извлечат 100 милиони долари од сметките на повеќе од 100 банки од 30 земји. Од компанијата Касперски вела дека ова е еден од најорганизираните сајбер напади до денеска. Се започнало како што вообичаено бива кај ваквите напади со заразен имејл. Од Касперски вела дека интерните системи на банката биле заразени со вирус. Повеќе од 100 банки во 30 земји низ светот, меѓу кои во Европа, биле цел на долготраен глобален хакерски упат во кој се украдени најмалку 300 милиони долари, соопшти од руската софтверска лабораторија за заштита од сајбер криминал Касперски Лаб. Како што соопштуваат од лабораторијата, шемата за сајбер криминал била активирана уште во 2013 година. Се стравува дека голем дел од банките се уште не се свесни дека се жртви на криминалот, тврдат експертите од Касперски Лаб. Како пример дека нешто се случува со банкарскиот електронски систем, се спомнува случајот во Киев кон крај на 2013 година. Еден од банкоматите во градот почнал од време на време во текот на еден ден да вади пари, без притоа некој да стави картичка во него, ниту пак да притисне некакво копче. Обвинителите сметаат дека за нападот е одговорна меѓународна хакерска група која ја сочинуваат кинези, руси и други европјани кои без да предизвикаат внимание успеале да ги префрлат парите од сметките во САД, Русија, Јапонија и Швајцарија на своја сметка. Според досегашните проценки извршени се нелегални трансакции на повеќе од 300 милиони долари, но експертите од Касперски Лаб стравуваат дека сумата ќе биде многу поголема. Во интерес на истрагата се уште не се соопштени имејата на банките, но најголем дел од нив се наоѓаат во Русија, Јапонија и Соединетите Американски Држави. Колку стружани се задоволни од својот град, што би променили и што им пречи? Екипата на УДВА го искористи неделното попладне и ги запраша стружани за нивните проблеми. Граѓаните задоволни од преубавата струга, но исто така со многу забелешки кои не сите сакаа јавно да ги скажат пред камера. Кои забелешки ги имаат стружани за струга? Што би сакале да променат и на што се жалат? Од анкетата која ја спроведе екипата на О2 телевизија, стружани претежно задоволни од изгледот на преубавата струга, но се жалат од чистотата и бараат повеќе објекти за најмладите во градот. Најмногу го не ни достигат мостовите во струга и спејаната песма. Не ни достигат за нечите. Како треба, чистотија не. Патовите се расипени, треба да се поправи. Тие се економија слабо. Окрид висина е многу почисто е. Треба малце да видите, да одите тие големите таму. Струга е од Господ многу убава.
ама треба луѓе да чисти. Сега за децата да имат и појче, за да играт, да имат место по, по ово место, по, да играт по-слободно. Е, во пред се има дрва, да види како ги имат сечено. Никаде во седо то не се пред. Здрави дрва, се да ги имат сечено. Чистота е малу по-добро порано, али ипак не е во ниво. Да има повеќе активности, да, да доаѓаат повеќе гости, за да заживне играта. Да се промени, кој зна колку што треба, треба многу. Ама прво што би сакал да се смени менталитетот на луѓето. Да се повеќе заинтересирани за просперитетот на градот. Најголемо незадоволство и критики на стружани имаше при обилните врнежи од снег, кој не беше навремено исчистен од коловозите, како и од проблемот со водоснабдувањето. Исто така желба на стружани е да се изградат мостовите на реката Црни Дрим, кои подолго време стојат урнати и недоизградени. Подобри услови за спортување на најмладите спортски таленти од Струга, да се реши проблемот со кучињата скитници, како и депонијата пред влезот на Струга. Кучињата скитници голема опасност за граѓаните. По инцидентот кој се случи во Струга, во кој двајца стружани беа искасани, граѓаните прашуваат како да се однесуваат ако кон нив се упати бесно куче скитник. Според дресерот на кучиња Евто Стојановски, овие нови модерни раси кои шетаат по нашите улици се многу поопасни од волците. Тој смета дека најдобар начин за да се заштитат граѓаните од овие кучиња е да се направат стационари низ цела Македонија, каде кучињата скитници ќе бидат згрижени, а со тоа ќе се избегнат и големи трагедии. Дресерот го поддржува и законот за чипови, со кој секоја куче ќе мора да има свој чип. Со овој закон ќе се намали испуштањето на домашните кучиња низ нашите улици. Кучињата скитници станаа голема опасност за граѓаните. Денеска, за разлика од пред 15 до 20 години, кучињата скитници се многу поопасни. Порано ги немаше овие нови модерни раси на кучиња кои се размножени низ целава земја и слободно шетаат по улиците, тврди дресерот на кучиња Евто Стојановски. И сега, кога тие раси ќе излезат на улица, а се многу силни, претерано многу силни, и плюс ако бидат и агресивни кучиња, се многу голема опасност за луѓето. Дури можам да испоредам и со волците. И поопасни од волците. Затоа што волците, се, ако доколку влезат во населено место, бегаат од луѓето. Тој вели дека денешните кучиња скитници се домашните кучиња кои поради различни причини скитаат по улица. За да се заштитат граѓаните од кучињата скитници, како прво најбитно е општините да направат стационар каде ќе се прибираат ваквите кучиња, а граѓаните да се едуцираат да не ги пуштаат своите кучиња на улица, како и да научат да ги разликуваат кучињата за да се одбранат од агресивните и многу опасни кучиња. Дресерот препорачува навреме да се повлечете доколку забележите кучиња скитници или да се засолните. Доколку ве нападне скитници, обични скитници, кои што не се многу снажни, не се многу силни, единствен начин да се спасите од нападот е да се браните. Ако се браните, кучињата ќе се повлечат и ќе заминат. Доколку бегате, нема шанса да избегате затоа што кучето ќе ве стигне и уште повеќе засилите ќе ве стигне и ќе ви искасат. Стојановски го поддржува законот за ставање чипови на сите кучиња. Доколку се спроведе тој закон, ќе има многу помалку кучиња скитници, а ќе се спречат и поголеми трагедии. Тогаш секој собственик на куче би се запрашал дали ќе го пушти своето куче на улица, затоа што ако се деси некоја несреќа, ако кучето касне некого, по чипот ќе се најде собственикот, па ќе има проблем и со полицијата. Додаде за О2 Евто Стојановски. Графити. Дали станува збор за обично кршење закон или на вистина уметноста им припаѓа на јавните места? Големата експанзија на овој вид уметничко изразување во Охрид беше кон крајот на 90-тите години од минатиот век, но со текот на годините се намалува интересот за овој вид уметност. Дали нема вистински луѓе кои би го практикувале овој начин на изразување? Дали постои страф од санкции или причината е трета? Тешко е да се каже, вели некогашниот охридски автор на графити Владимир Т. Инаку кај нас пред неколку години законски се забрани испишувањето графити на јавните површини.
Кон крајот на 90-тите години од минатиот век во Охрид се појавија неколку групи млади луѓе, најчесто средношколци, кои низ градот започнаа да представуваат еден поинаков начин на оставање пораки по јавните површини. Дотогаш зидовите се користеле за политички пораки, искажување љубов, подпишување име и така натака. Овој пат се создаваа еден вид уметнички стилизирани пораки, визуелно обликуван одреден збор кој ги опишуваше моменталните чувства на авторите. Скоро сите дела беа создавани навечер, скришно, со многу возбуда. Иако во тој период се јави една своевидна експанзија на квантитет, со текот на годините се издиференцираа неколку вистински автори кои се истакнаа со квалитет. Се сеќава Владимир Т, еден од охридските автори кој својот печат го остави на неколку ѕидни површини во Охрид. Владимир Т раскажува како на секаде низ градот никнувале нови дела, нови обоени површини. Ова урбано движење својата кулминација ја доживеало кон средината на изминатата деценија, иако периодично се појавувале и нови дела. Тој објаснува дека во меѓувреме многу автори од други градови од Македонија и од странство оставиле свој белег по градските ѕидови, збогатувајќи го шаренилото, а се случил еден своевиден преседан, така наречени увезени графити, кога една градежна компанија донела бетонски оградни блокови кои биле исцртани со графити. Пред неколку години кај нас и законски се забранија графитите. Имено, според член 17 од Законот за јавна чистота, на јавни објекти и на колективни, индивидуални, стамбени и деловни објекти, забрането испишување графити, поставување светлечки реклами и видео билборди, како и лепење плакати. Владимир Т. вели дека најголемиот број од локалните автори кои беа предводници на експанзијата на овој вид уметнички обликувани графити денес не живее во Охрид. Скоро сите се уметници или дизајнери. Тој објаснува дека постои и помлада генерација импресионирана од работата на нивните предходници, меѓутоа не толку активна и не толку добра. Според некогашниот автор, со текот на годините се чини како да се намалува интересот за овој начин на изразување. Дали нема вистински луѓе кои би го практикувале овој начин на изразување, дали постои страф од санкции или причината е трета, тешко е да се каже, вели Владимир Т. и се надоврзува со прашањето. Дали графитите, нивниот подем и најуспешни дела беа поврзани само со една генерација, со оние кои го започнаа тоа движење. Градот е се уште една голема галерија на отворено. Многу од графитите уште стојат на ѕидовите каде се нацртани. Уште повеќе се избришани. Но таква е судбината на овој вид изразување. Веќе наредниот ден може да биде избришана или прекриена, се сеќава охридскиот уметник. Во серија од три напади во данската престолнина Копенхаген, ноќеска загинаа три лица. Пет лица беа повредени, а полицијата успеа да го ликвидира сторителот на двата напади. Светските агенции јавуваат дека напаѓачот бил убиен во градскиот кварт Норебра, откако претходно почнал да пука во полициска патрола. А во Сирија во најновите судири, меѓу сириските владини сили и бунтовниците на југот од земјата, загинаа 100 лица. Данската полиција објави дека незините припадници во текот на утрото го убиле извршителот на двата атентата во данската престолнина Копенхаген, во кој загинале две лица, а пет се ранети. Престрелката меѓу полицијата и вооружениот маж се случила во квартот Моребро, каде што полицијата држала под надзор еден стан. Во еден момент лицето поврзано со истрагата се појави, а кога полицајците му се обратиле на мажот, тој отвори оган, додаваат од данската полиција. Полицијата вели дека ништо не укажува дека покрај убиениот постои уште некој напаѓач кој би бил поврзан со нападите, од кој еден се случи во саботата попладне во Копенхашко кафуле, додека се одвиваше дискусија за исламот и слободата на говорот, на која учествуваше и шведскиот карикатурист Ларс Вилкс, кој во 2007 година е цел на радикални исламисти поради неговата карикатура на пророкот Мухамед представен како пес, а ноќта во саботата имаше и напад врз еврејска синагога во Копенхаген. Поради нападите данската полиција го задржува силното присуство во данската престолнина. Сирискиот центар за мониторинг на човековите права соопшти дека најмалку 100 лица загинале во најновите судири меѓу сириските владини сили и бунтовниците на југот од Сирија. Според центарот, сириските владини сили, поддржани од припадници на либанското шиитско милитантно движење Хезболах, пред една недела започнале офанзива против бунтовниците во провинцијата Дара, која се наоѓа на границата на Сирија со Израел. Провинцијата Дара е едно од упоришта на бунтовничките сили во Сирија. Во жестоките борби изминати веденови загинале најмалку 50 бунтовници и 43 сириски војници. Сите сме различни, а сите сме еднакви. На креативен начин и активирање на младите против говорот на омразата. Денес на градскиот плоштад имаше танцова точка во изведба на средношколците од втора година од Средното општинско училиште Свети Климент Охридски гимназија.
Преку креативност и слободно размислување, сакаме да покажеме дека нема потреба од предрасуди и дека сосема е непотребен говорот на омразата, истакна психологот од ова училиште. Со креативност и младински активизам против говорот на омразата, со овој проект денес средношколците од гимназијата Свети Климент Охридски на градскиот плоштад одржаа танцова точка со која сакаат да покажат дека сите се еднакви. Психологот во ова училиште Алберта Голицовска, која е ментор на овој проект, вели дека првата идеја било да се изигра рибиниот танц. Практично да го изиграат рибиниот танц, бидејќи сме нели град на езерото и како што рибите знаат непречено да пливаат од една на друга страна, не знаеки воопшто несвесни за границите, така да практично границите ние си ги поставуваме во нашите глави. Сакаме преку креативен начин да им покажеме на луѓето дека сосема е непотребен говорот на омразата. Не сме и не треба да постојат предрасуди, објаснува Голицовска. Таа додава дека впрочем ова е и можност средношколците да се надвор на отворено да размислуваат, наместо своето време да го поминуваат на социјалните мрежи. Настанот наскоро треба да се повтори и во Струга, бидејќи ќе се одигра на повеќе локации. Гимназијалците од Свети Климент Охридски од втора година требаше во случај да испратат позитивна порака против говорот на омразата. И во иднина ќе се залагаме на креативен начин да покажеме дека нема потреба од нетрпеливост и погрдни зборови, вели Голицовска. На овој начин и младите имаат прилика да сватат дека сите сме еднакви. Повеќе рибарски мрежи во должина од околу 100 метри, 7 килограми риба Охридска пастрмка и низа примероци на риболовен алат и прибор се пронајдени од земјени овој месец од водите на Охридското езеро при реализирани патроли на полициска станица за граничен надзор. Согласно Законот за рибарство и аквакултура, против три лица поднесени се кривични пријави. Во овој месец езерската полиција регистрирала вкупно три прекршоци за непочитување на законот за внатрешна пловидба. Поради тоа поднесени се прекршочни пријави за управување пловен објект на Охридското езеро во време кога има ограничена пловидба на чамци скутери на природните езера во Република Македонија, управување со пловен објект без уверение и без пловидбени дозволи како и поради необележаност на пловниот објект на видно место со регистарска ознака. Поради необележаност на рибарските мрежи со ЖИК од државниот инспекторат за земјоделие, како и поради необележаност на пловните објекти, истите се оземени за што е запознат и јавниот обвинител. Инаку, заради поголема безбедност во пловидбата и на капачите, заштита на животната средина како и намалување на рибократството, насила е ограничувањето за пловидба на скутери и чамци по водите на природните езера во Македонија. Забраната за движење на скутери е од 1 јули до 31 август во периодот од 11 до 19 часот низ Охридското, Преспанското и Доранското езеро. Чамците не смеат да пловат по езерските води од 21 до 5 часот наутро. Припадници на специјалните единици во Министерството за внатрешни работи, во координација со секторот за полициски работи од обшта и посебна надлежност при Министерството за внатрешни работи, како и со Црвениот крст на Република Македонија, доброволно се откажа од еднодневното требување на оброк за припадниците на овие единици при МВР, а собраните прехранбени намирници, храна, вода и сокови, што инаку секојдневно им следува, беа собрани и дистрибуирани на жители од Прилепско, односно општина Кривогаштани, од подрачјата што неодамна беа зафатени од големите поплави. Донацијата од прехранбени производи завчера од страна на припадници на специјалните единици, а во присуство и на првиот човек на СВР Битола, Методија Атанасовски, беше предадена на градоначалникот на истоимената општина Тони Затковски, а потоа доставена на оние на кои што им е најпотребна. Ракометниот клуб Вардар ја задржа втората позиција во С групата, откако вчера на домашен терен го совлада тимот на францускиот Монпелје, а актуелниот македонски шампион Металург над преварот од деветтото коло во ова елитно надпреварување го игра вечерва на германско тло, каде ќе ги одмери силите со првопласираниот од А групата, тимот на Кил. Во одва и за МБА Олстар надпреварувањата, а таму Лавин беше најдобар во забивањата. Стефан Кјури најдобар во шутирање на тројки, тимот Бош под третпатен, но подруго поседува, победува во МБА шутерското надпреварување над Звездите, а Беверли победи во надпреварот каде се презентираат кошаркарските вештини.
Тренерот на македонскиот ракометен клуб Вардар Раул Гонзалес беше задоволен од играта на неговите избраници кои синоќа во Лигата на шампионите го победија францускиот Монпелие, а со тоа остана во трката за втората позиција на табелата во Ц групата. Еден од играчите кој беше најзаслужен за победата на црвено-црните беше левото крило Тимур Дибиро кој постигна 12 гола, а со тоа помогна тимот да стигне до шестата победа во Лигата на шампионите оваа сезона. Актуелниот македонски ракометен шампион Металург, деветтиот натпревар од Лигата на шампионите, го одиграат вечерва со почеток од 19 часот и 30 минути. Металурзите со својот подмладен состав ќе му гостуваат на германскиот гигант Кил, кој се наоѓа на првата позиција во А групата пред францускиот ПСЖ и хрватскиот Загреб. Кошаркарот на Минесота Зак Лавин во надпреварот во забивање на Олстар викендот во финалната рунда за своите две забивања доби максимален број бодови со што победи пред Виктор Оладипо од Орландо Меџик. Лавин има само 19 години и е вториот најмлад победник во ова надпреварување. Во шутерскиот надпревар на тројки играчот на Golden State Warriors Стефан Кари во финалната рунда ги победи тимскиот колега Клей Томпсон и бекон на Кливленд Кайри Ирвинг. Кари настапи доминантно во финалето, реализирајќи 13 пати поред и освојувајќи вкупно 27 поени. Во шутерскиот надпревар на Звездите, тимот Бош, составен од Крис Бош, дамата Свин Кеш и Доминик Вилкинс по трет патен, но подруга ја освојуваат титулата во ова надпреварување, откако синоќа шутевите од четирите позиции ги реализираа за 57,6 секунди. Тие во финалниот надпревар беа подобри од тимот Весбрук, составен од Расел Весбрук, Анферн Хардаве и дамата Тамика Кечингс, кој заглавија во последниот обид каде шутира од половина терен. Тимот Весбрук не успеа да реализираат од оваа позиција и по 26 обиди, а со тоа го добија и максималното време од 1 минута и 30 секунди. Патрик Беверли од Хјустон повторно е највештиот кошаркар во НБА лигата, откако во полуфиналето и финалето во демонстрацијата на кошаркарски вештини ги елиминираше Джеф Тик од Атланта и Брендон Найт од Милвоки. Денеска во Охрид преовладуваше сончево време со слаб ветер од јужен правец. Охриѓани овај прекрасен зимски ден го искористија за одмор и прошетка. А какво време ќе имаме во следниве денови во следните минути во Одва Метео? Почитувани, тоа бе последните информации за неделното издание во вториот дневник на телевизија О2. Ви благодариме за вниманието и ви посакуваме пријатна вечер со нашата програма.